Следната програма е овозможена од пријателите и партнерите на Джойс Мајер службите. Твоето христијанство никогаш нема да ти биде возбудливо, се додека не научиш да имаш блиска комуникација со Бог. И јас само ќе го додадам ова. Ти можеш да бидеш толку близок до Бог, колку што ти ќе избереш да бидеш. Се зависи од тоа колку време си спремен да вложиш во тоа. Добро, денес ќе зборувам за божественото водство или слушање на Божиот глас. Јас не можам да зборувам за мојата врска со Бог без да речем и Бог ми рече, Бог каже, знаете. Сега тоа не значи дека јас слушам звучни гласови постојано, но тоа е ветувањето од Новиот Завет, дека ние ќе го имаме Светиот Дух во нас. Исус рече, подобро ќе биде за вас јас да заминам, јас бев со вас. Но јас ќе бидам во вас преку Светиот Дух. И во Јован 16 вели, јас ви го давам Светиот Дух на вас, за да бидете во блиско заедништво со Него. Ние треба да имаме, верувале или не, разговорна врска со Бог. Сега, тоа не значи дека ти ќе седиш и ќе имаш разговор со Бог како што имал со некој додека пиете кафе. Затоа треба да научиш како Бог зборува. Но ние треба да научиме дека Бог не е заинтересиран само за 45-минутно патување до црквата во недела. Тој сака да биде дел од целиот наш живот. Секој ден, во се. Јас ве предизвикувам да го поканите Бог, да се замеша во било која област од вашиот живот во која Тој сака. Ако некој се согласува, ќе дојде да ти зборувам на тебе. Боже, јас те поканувам да се вклучиш во која и да е област во мојот живот во која ти сакаш. Скрши ги вратите кои сум ги ја затворила за тебе. Јас ти давам пристап до моите мисли, моите финанси, моите пријатели, мојата забава, како се облекува. Јас сакам ти да се справиш со се во мене, кое што треба да се среди за да можам да станам се повеќе и повеќе слична на тебе. Дали некој го сака тоа? Може ли да ви кажам нешто? Јас искрено го верувам. Јас верувам дека кога вие слушнете ваква проповед, мислам дека тоа го возбудува вашиот дух. Скоро можете и да го видите тоа, бидејќи иако дел од вас, може би вашето тело не сака да го стори тоа, или се плаши од она што може да се случи, духовно, вие знаете дека тоа е правото нешто и се возбудувате затоа што тоа е она за кое ние сме создадени, за да бидеме слични на Исус, да растеме и постојано да стануваме се повеќе и повеќе како Него. Прекрасно, ми се допаѓа оваа порака. Ако сакате да слушнете од Бог, првото нешто кое што треба да го сторите е да верувате дека ќе слушнете од Бог. Најверојатно не овде, нема да го искусите ова, но ако не гледате преку телевизија и сте биле, ова е нешто ново за вас, да слушнете од Бог. Знаете, јас одев на црква долго време и никогаш не слушнав од Бог. Или ако слушнев, јас не знаев што слушам. Едноставно не разбирав. Не го научив тоа. Слушајте, дори имаше еден таков став дека е опасно луѓето да мислат дека слушаат од Бог. Една жена рече, зошто кога ние зборуваме со Бог, тоа е молитва, а ако Тој ни зборува на нас, ние сме психопати. Ако си одиш наоколу раскажувајќи дека Бог ти зборува, некој веќе е спремен да те затвори. Јас не го разбирам тоа затоа што и целата Библија пишува Бог рече, Бог рече, Бог рече. Мислам, Тој зборувал со Мојсей, со Јосиф, со Авраам, со Исак, со Јаков. Вие ќе речете, да, но сега по воскресението, зарем нештата не се поразлични сега. Па Тој зборувал со Савле, кој подоцна бил наречен Павле. По воскресението и го оправи. Не можете да ја читате книгата Дела апостолски без да знаете дека овие луѓе биле во комуникација со Бог на најразлични начини. Ќе ви кажам нешто. Вашето христијанство
Нема никогаш да ви биде возбудливо, се додека не научите како да слушате од Бог и да бидете водени и управувани од Неговиот глас во вашиот живот. Ќе повторам уште еднаш. Вашето христијанство нема никогаш да ви биде возбудливо се додека не се научите како да имате блиска комуникација со Бог. И само ќе додадам. Ти можеш да бидеш толку близок до Бог колку што ти ќе избереш да бидеш. Се зависи од тоа колку време си спремен да вложиш во тоа. Време. Не можете да имате добра врска со никого без да поминете време. Ниту со вашите деца, ниту со човекот со кој сте во брак, ниту со пријателите. Мислам, врските се изградени на времето и вклучување во земните животи. Тој состанок на кој бев, зборувам за Бог ми го кажа ова, и јас почувствував како Бог го зборува ова. Човекот кој беше одговорен застана точно позади мене, всушност ме коригираше, кој беше забавно. Но тогаш ми беше големо задоволство затоа што наредниот говорник кој поучуваше беше човек кој беше малку поприфатен и почитуван во тие кругови. И тој поучуваше на тема Божиот шепот и на сите им се допадна. Исто е. Само сега, јас не знам зошто луѓето почнуваат да укоруваат кога некој ќе рече дека Бог му кажал нешто, или му покажал нешто, или му ставил нешто на срце. Јас мислам дека постојат начини на кои не можеме да го кажеме тоа и начини на кои не треба да го кажеме, особено ако си обкружен со луѓе кои не го разбираат тоа. Јас не би зборувала цело време. Бог ми го кажа ова, Бог ми го кажа она, Бог го кажа ова. Мислам, јас се научив како да го адаптирам јазикот. Јас верувам дека Бог ми стави на срце. Знаете, или јас чувствувам како Бог ме води, затоа што навистина можеме да избркаме многу луѓе со тоа што ќе употребиме некои супер духовни зборови кои тие не ги разбираат. Тоа само ќе направи тие да мислат дека си луд. Сите кажете: јас слушам од Бог. Затоа што вие никогаш нема да слушнете од Бог се додека не поверувате дека можете. Вие треба да престанете да велите: се плашам дека јас не слушам од Бог. Или јас не мислам дека Бог ми зборува на мене. Бог ти зборува. Може би ти се уште не си сватил дека тоа е Бог. Но тој ти зборува. Јас верувам дека Бог ти зборува токму сега. Мислам, која е поентата јас да бидам овде денес ако не верувам дека Бог ви зборува преку мене? Мислам, вие сигурно не мора да слушнете од мене. Треба да слушнете од Бог. И така, наистина, секогаш кога ќе дојдете на црква, вие треба да дојдете со став: Бог ќе ми зборува денес. Бог ќе ми каже нешто денес. Јас нема да го пропуштам тоа, јас ќе направам што и да ми рече тој. Тоа ќе ги смени работите. Верата доаѓа од слушање, а слушањето доаѓа од проповедањето за Христос од зборот Божи. Сега, заради таа љубов за Бог и Неговото Слово, тоа беше кога јас почнав да се чувствувам дека Бог почна да ми зборува. Тоа беше возбудливо, затоа што беше нешто ново за мене. И работата беше што многу од тоа, би рекла дека најголем дел од тоа беше едноставни, секојдневни, практични нешта за мојот секојдневен живот. Сеќавам, всушност, тоа беше денот кога Бог ме допре. Јас одев на куглање во петок навечер, во една категорија, и таа вечер играв толку лошо. Почувствував како Господ ми вели: зошто не побараш јас да ти помогнам? И јас си помислив: па не се прашува Бог за помош во куглање? Мислам, тоа не беше нешто со кое го вознемиривме Бог. Мислам, тоа е Бог. Ние му ги донесуваме само итните нешта нему. Но видете, тоа е нашиот проблем. Тој сака да биде вклучен во се во што си ти вклучен. Се. Тоа е начинот на кој ќе ја изградиш оваа врска и ова пријателство.
И знаете, секако не можете да скриете ништо од Бог. Тој веќе знае се што ќе направите уште пред да го направите. И вие треба да барате тој да ви помогне во се каде што имате проблем. Запознав една жена во продавницата, таа работеше таму, дознав дека таа е христијанка. И така јас се заинтересирав колку ги плаќаат. Јас реков, ви даваат ли плата? Работите ли на провизија? Каков е системот? Таа рече, ние имаме плата, ама мора да исполниме норма. И ако не исполниме нормата, тогаш можеме да се изгубиме работата. Таа рече, мене ми оди спора во последно време. Јас си реков, зашто не се молиш Бог да ти даде омиленост и тој ќе ти испрати клиенти? Таа рече, дали е правилно да барам Бог да ми помогне во такво нешто? Сега, таа беше христијанка 27 години и таа не знаеше дека може да побара од Бог, да ја даде омиленост и да ја испраќа клиенти секој ден. Вие не се обидувате да одземете нешто од некој друг. Тие можат да се молат за истото, но ако тие не знаат како, тоа не значи дека треба да си седите наоколу и ништо да не правите. Ајде, почнете да барате од Бог омиленост и ќе видите што ќе се случи. Мислам, не се допаѓа тоа. Јас му верувам на Бог за омиленост. Јас гледам некои од најсмешните, најчудесните, така како Бог да ми намигнува. Ајде, вие немате за тоа што не барате. Почнувате да прашувате. А што ако го побарам погрешното нешто? Па тогаш нема да го добиеш. И така јас го прашав Бог. Добро, Господи, барам да ми помогнеш да куглам подобро. Така почнав да ги утирам сите кугли со секој замав. Тоа беше како... Ау, знаете, се сеќавам дека толку многу се возбудив тогаш што слушнав од Бог. И сега, знаете, јас имав такви нешта каде, ох, Боже, треба да слушнам од Тебе, ми треба збор од Тебе, Боже, и потоа, знаете како правиме ние. И тогаш јас ке се задлабочам во мојата Библија и... Потоа јас ќе отрчам кај Дејв. Ох, нема да веруваш, јас го побарав од Бог ова и еве што ми покаже тој. Знаете, тоа беше возбудливо со тоа дека не почнав да добивам нешто како ох, ти злобен грешнику, тешко тебе. Вие знаете дека сте отишле предалеку кога треба 12 пати да се обидете за да најдете нешто. Ајде, дали ви е познато? 12 обиди, обидувајќи се да најдете нешто што всушност сакате да го имате. Зошто е така? Кога сте бебе христијанин и Бог се обидува да ви се докаже, тој ќе направи некои преголеми работи. Јас реков претходниот пат, ќе повторам и денес. Колку подолго чекорите со Бог, толку помалку ќе гледате такви нешта. Знаете зошто? Затоа што Бог очекува ние да растеме, да созреваме. Слушајте, да го знаеме неговото срце. Едноставно да не мора да ни се кажува се што треба да правиме и да не правиме. Затоа што колку повеќе го познавате Бог, затоа апостол Павле рекол, мојата конечна цел е да го спознавам Него. Да го спознавам Него. Тоа треба да биде нашата број 1 цел. Да го дознаеме, да го познаеме Него, да го познаеме Божиот карактер, да знаеме што можеме да очекуваме од Него, да научиме кога Тој ни зборува или како Тој не води и управува. Така јас не го потребувам повеќе тоа толку често, затоа што секогаш е само трошење на време. Еремија 33:3. Повикај кон мене, јас ќе ти одговорам. Јас ќе ти кажам, дури ќе ти покажам големи и моќни работи. Работи кои се доверливи и скриени, кои што не ги знаеш, не ги разбираш и не можеш да ги разликуваш. Сега, како што реков, Бог им зборувал на луѓето низ целата Библија. Затоа, да се однесуваме дека тоа е нешто што тој не го прави, за мене воопшто нема никаква смисла. Голем Божи човек бил запрашен. Всушност тоа бил Далас Вилард. Како тој се научил да слуша од Бог и тој рекол, со тоа што правев многу грешки.
Еве е работата. Слушањето од Бог е процес на учење. И ако ти било кога научиш како да го имаш таквиот разговор со Господ, за кој јас ти зборувам сега, број 1, ти мора да светиш дека нема секогаш да бидеш во право. Но кога ти нема да си во право, не дозволувај тоа да те уплаши и да мислиш, па знаеш, јас само ќе си направам проблем ако продолжам така. Колку подолго работиш со Бог и колку повеќе го запознаеш него, толку повеќе ќе можеш да разликуваш дали тоа што го слушаш е всушност правилно. И посебно, колку повеќе го знаеш Божиот збор, толку подобро можеш да расудуваш за она што мислиш дека го слушаш или го чувствуваш од Словото. И не грижа што ти мислиш дека Бог вели. Ако тоа не е во согласно со Словото, тогаш тоа не е Бог. Ред? Верувајте му на Бог да ви зборува повеќе од колку што си верувате себе си дека ќе слушнете од него. Неколку од вас го сватија тоа, но тоа е нешто што навистина ми помогна мене затоа што јас порано се обидував да го слушнам од Бог. Се обидував. И знаете, кога си дозволите да паднете во таков режим, само се збунувате себе си. Тоа е можност за ѓаволот да ви искористи и да проба да ви измами. Така Господ ми стави на срце. Тој рече, наместо да си веруваш на себе дека можеш да слушнеш од мене, верувај дека јас ќе ти зборувам. Затоа што видите, кога Бог зборува, тој има своји начини. Сигурно да знаеш дека тоа е тој. Некој од вас можете да се отргне голем товар од вас токму сега и да кажете, наместо да се обидувам да слушнам од Бог, кога треба да знам нешто. Боже, јас ќе те прашам, ќе очекувам дури и ќе ти благодарам секојдневно дека ти ми зборуваш на мене, токму во правото време и на правиот начин. И ти секако ќе направиш да не бидам збунет и да знам што точно ти ми кажуваш. Немојте да имате однапред идеја за тоа како Бог ќе ви зборува. Затоа што тој ќе ви изненади. Само што ќе помислите дека сте сватиле како работи на еден начин, тој ќе стори нешто поразлично. Имајте срце кое е спремно да се покори на што и да каже Бог. Ти не можеш да слушнеш од Бог ако имаш селективно слушање. Тоа значи, не ми се допаѓа ова, па сигурно тоа не е Бог. Ова ми се допаѓа, тоа е Бог. Амин. Ако Бог не ти зборува, може би е добра идеја да се запрашаш дали си го сторил последното нешто кое тој ти го рекол. Сега, ја само коментирам нешто кои сум ги научила низ годините. Денес ние ќе навлеземе повеќе во деталите за тоа како Бог зборува и како ние можеме да слушнаме. Но сите овие нешта се важни. Например, дали ти се обидуваш да слушнеш од Бог за нешто многу важно во твојот живот, но истовремено се лут на некому? Ти нема да слушнеш лесно, затоа што треба да слушнеш од внатре. И ако твојата душа е блокирана со горчен, лутина, гнев, кавги, неопростување, ти нема да слушнеш од Бог. Ако има било што црквата треба да прави, тоа е да престане да се лути на некому цело време. Ајде. На кого се лутиш? Амин. Јас не го слушнав сето тоа, но ми звучише добро. Знаете, јас сакам да размислам за момент наутро и да имам шанса да му речем на Бог, колку што знам, Боже, јас не сум лута на никого. Немам никаков раздор во срцето. Немам неопростување. Дека ние треба да можеме да го почнеме секој ден така, затоа што ако очекувате да имате такво пријателство со Бог, тоа се нешта кои едноставно не можете да ги имате во срцето. Дали сите ме разбират? Добро. Јас си замислувам дека овде има неверојатно повеќе луѓе, сигурно многу повеќе кои гледаат на телевизија, отколку што има некој во твојот живот на кого треба да му простиш. Неверојатно има повеќе такви луѓе овде, отколку такви што може да речат, јас не сум лут на никого.
Еве го тој тивок момент повторно. Добро, како можам да знам која е Божјата волја за мојот живот? Тоа е големото прашање, зарем не? Што сака Бог јас да направам? Единствениот начин како ќе откриеш е ако излезеш и се обидеш. Толку е лесно да откриеш што Бог сака ти да сториш со твојот живот. Луѓето се вознемируваат за тоа, се запутуваат за тоа. И едноставно Џон Остин, голем Божи човек кој веќе замина дома кај Господ, еден мисионер дошол кај него и рекол: "Јас сум толку збркан што не знам што да правам. Знам дека сум повикан за мисија, но не знам дали треба да отидам во Мексико, дали треба да отидам во Индија, не знам дали треба да отидам во Африка." Едноставно не можел да одлучи затоа што не знаел што треба да прави. Џон рекол: "Па направи нешто, брате, подобро отколку ништо." Знаете, многу пати ние се збуниме себе си толку многу во врска со тоа што мислиме дека треба да правиме, што на крај не правиме ништо освен да се збуниме. Најпрво, Бог нема да ви даде да правите нешто што мразите. Сега, можеби тој ќе ви даде нешто што вие преферирате да не го правите, но вашата надареност ќе се вклопи во што и да ви даде Бог да правите. Тој не ужива во тоа луѓето да не успеваат. И така, кога јас почувствував дека Бог ми дава повик во животот, очигледно немаше да отидам од местењето на тој кревет кога Бог ми прозбори до имање на интернационална служба. И јас не знаев што да правам. Така јас почнав само со било каква прилика во мојата црква, јас ја преземав. И требаше околу 2 недели на мене и на децата да сватам дека не сум повикана за работа со деца. Сите го знаевме тоа. Тоа не беше мојот дар. Искрено, јас сум повикана на службите за помош. Јас имам дар да ве убедам вие да ми помогнете на мене. Јас можам да мотивирам луѓе. Можам да ги убедам и да ги натерам да ми помагаат. Но знаете што? Ако историте нешто овде во првиот ред, јас нема да бидам таа што најверојатно ќе скокне долу и ќе го исчисти тоа. Но можеби ќе речем: "Јас сум добра во тој дел. Јас можам да го завршим тоа." Дозволете да ви кажам нешто. Нема ништо лошо во тоа да се познаваш себе си. Треба да се познаваш себе си и да престанеш да се обидуваш, да се вклопиш во нечие друго место. Ти нема да бидеш никој друг. Ти треба да бидеш ти. Знаете, сите ние имаме различни дарови затоа што сите сме потребни. Сите ние сме дел од телото кое треба да функционира заедно. Но ние не можеме да бидеме љубоморни едни на друг, огорчени, завидливи и да се надпреваруваме. Ти треба да дознаеш што треба да правиш и да почнеш да го правиш тоа. Јас се обидов со евангелизација по улиците, затоа што нашата црква многу сакаше да дели флаери по улиците. Јас ќе отидев таму, Дејв, јас и нашите деца, сабота наутро во Сент Луис, во зима, ги делевме нашите флаери. Луѓето не проколнуваа и дрско ни ги земаа од рацете. И знаете што? Не ми се допаѓаше тоа. И потоа, знаете, минуваш низ сите нешта кои ѓаволот сака да ги поминеш. Вие едноставно не се грижите за тие луѓе кои ќе завршат во пеколот. Вие не сте спремни да се засрамите. Вие треба да зборувате за некој. Знаете што? Тоа не е мојот дар. Јас сум била со луѓе кои може да влезат во лифт со некого и човекот е спасен пред да излезе на неговиот спрат. Тие се добри во тоа. Но тоа не сум јас. И тоа е во ред. Ти не мора да бидеш она што е некој друг. Знаете какво олеснување би било тоа ако ми поверувате денес? Па зарам јас не треба да сведочам? Да, треба да сведочиш. Но сите, Бог ги употребува сите на различен начин. Затоа јас постојано им велам на луѓето: сведочете цело време, но употребувајте зборови само кога е потребно. Со други зборови, покажете ја Христовата љубов на луѓето и тогаш тие нема да можат да го негираат она што Бог сака да го направи во твојот живот. Бог сака да те води ни секој ден од твојот живот.
Јас те препорачувам да почнеш да веруваш дека можеш да слушнеш од Бог, исто така да бидеш спремен да го направиш она што тој ќе ти го каже. Како да слушаме од Бог е нешто кое сите ние треба да го научиме, а ние го учиме тоа преку проучување. Го учиме тоа исто така преку искуство.